Да ли појадувавте утринава? Е, уште не, ја кафиња испив еден куп. Да. Што појадувавте? Овесна каша. Салата. Не. Не. Не, сега идеме. Да. Што појадувавте? О, денеска бурек. Јас не, жена ми, да. А што појадувавте? Чекам са бајде да не. Пица. Да. Што појадувавте? Оце помалку. Да, појадувавте. Што појадувавте? Кефир со разни видови на семиња. Не, уште не. Еве, првото кафе од Сабајле. На здравје, нека ви. Фала, бујдам. Не сум појадувал, ама појадувам банани обично од Сабајле. Тоа ми е првата ужина, така да, а после тоа што ќе ми дојде тоа. Не. Не појадувате воопшто? Зависи како ќе тргне денот. Кога појадувате воопшто? Ова време. Ого, 10 типу. Два часа од кога станеме? Појадувам 11. Не појадувате никогаш? Редко. Зошто? Да си, па не знам така, кафен со Сабајлите заситувам, ал се дури на кај 12 сат може да појадувам тоа. Што појадувате вообичаено? Дали внимавате да имате здрави оброци? Да, секој утро. Може да ни кажете отплика што јадете? Овесна каша, омлет, не знам што друго, чија, подготвено од вечерта, некој сендвич, здрав сендвич од Сабајле, да. Со авокадо, да. Со хумус направено, нешто со маслинки, на база на маслинки. Гледам повеќе да е здраво, здраво. Внимавате на здраво и здраво? Па повеќето денови да. Еве, дајте ли некој пример, што најчесто јадете? Обично Сабајле гледам салати да јадам, такви работи, што се овошни нешто. А генерална поручек, не пазам. Но. Да. Што најчесто јадете? Патекан, питерка. Така? Шчирење, отпекалам мешо. Овошјата тоа. Овошје, зеленчук, протеински јадења, јајца највеќе. Тоа ми е најубаво, онака по Сабајлечки. Тоа ми е екстра доручек. Еве Геврек. Да? Се трудите да биде здрава храната? Па претежно. Сега кога како? Колку можеме, колку зловите, мислам околината дозволува. Бурек, се знам. Се, кроасанчи. Па зависи. Различно? Да, да. Гледаме секој што различно, да. А внимавате да биде здрава? Да. Полесно. Гевреќе, јогурше, такви роботи. Потешко се хамбургери и плескавици, не, на ова време. Обичајно садије. Банани, па то. Овошина. Да. Така? Да, нивам се бајле овошти да јадам. Ови конфлекс јадам. Па леп, комплетен, такви работи повеќе. Секој ден различно. Внимавам кога сум во можност нормално, кога сум на работа малку потешко, но кога сум дома има поголем избор, така да гледам да биде тоа претежно добар доручек, здрав доручек, по можност овошје на Сабајле, вода со лимон, со ѓумбир и така натаму. Нешто полесно, некој кифле со сирење, 7-10 нешто, кросан, така нешто, па после кафе одма. Летно време, значи Сабајле ќе зедеш нешто полесно. Навече ќе излезе со другари, нешто скара, чебапчи, че ова, она. Па, тоа. Знаете така да се почестите со фастфуд? Знам, знам. Не, еднаш месечно можам да прекршам само. Да, све. Фастфуд знаеме да јадеме, да идат често. Знаеме, два пати во делата знаеме да изјадеме, сигурно, додека сме на работа. Не секогаш, али сега поради Жешково избегнуваме. Внимавате на здрава страна? Па, во последно време, да. Дискутабилно. Сигурно, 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 сигурно. Иначе на вечер упатос. На вечер не внимават. Да. А вие? Исто, исто, исто. Не бираме многу. Внимавате не се Па не ни се гледа.